од ладната Швајцарија и возењето на малиот Шевроле Авео се преселивме на многу потопли краишта. Денеска во Португалија на тркачката патека Алгарве се соочуваме со најмоќните производи кои се произведени под значката на Јагуар. Автомагазин беше поканет за да испроба три извонредни нови машини на англиската грабливка. Неодамна во автомагазин ви го представивме моделот XJ, кој се надпреварува со BMW серија 7, Audi A8 и Mercedes S-класа. Денеска во Португалија ќе го возиме за вас еден од најинтересните изданија на лимузината XJ, која е под ознаката SS, тоа значи суперспорт. Тоа значи дека Јагуар ќе се спротистави на најсилните изведби на останатите конкуренција, како што е на Audi S8 или на Mercedes S-класа AMG. Со своите 510 конски сили и 620 ньютон-метра, тоа е повеќе од остварливо. Предмет на тест е исто така и моделот XF, кој исто така го доби најмоќниот мотор кој се употребува за лимузините на Јагуар. Рестилизирањето на најмалата лимузина на Јагуар ги опфати светлосните групи и внатрешната опременост. Промотер на освежениот изглед е најсилната изведба XFR, која е во рангот со BMW M5. Со своите 510 конски сили нуди извонредни перформанси од кои се леди крвта во жилите. Спринтот до 100 км на час се совладува за 5,1 секунда, а максималната брзина е ограничена на 250 км на час. Рафинираниот изглед е прошеран со спортски цитати кои го интензивираат чувството на моќ и престиж. За завршната обработка нема место за дискусии. Јагуар од секогаш припаѓал во премиум сегментот, а доказ дека таму уште долго ќе остане е пристапот со кого компанијата ги изработува своите модели. XFR е дотеран да пружи ултимативно чувство на забрзување и перформанси, но патниците уживаат во одличниот интериер, удобство и звучна изолација. Агресивното режење на моторот продира во кабината и подсетува дека на располагање имате многу сила која лесно се управува и скротува. Она што е дури поважно од моторот се големите сопирачки дискови. Тие се со диаметар од 385 мм, податок кој гарантира ефективни резултати, кратко растојање на сопирањето и лесно скротување на карасеријата. Електрониката работи беспрекорно. Забележителни се мали пролизгувања, но не дозволува да се премине прагот на безбедноста. Впрочем, ваквото дотерување е пожелно. Доколку системите на стабилност не се дотерани вака, тогаш ова би бил уште еден автомобил со многу сила и нула забава. XFR е во класата на перформансни лимузини. Неговите карактеристики го прават атрактивен, посакуван и забавен. Тоа и се очекува од Јагуар, компанија која на голема врата се враќа во времето кога во џунглата беше најголемиот грабливец.